со вкупна квадратура од близу 12.000 метри квадратни, во најголем дел купени во текот на 2014 година. Партискиот имот на ВМРО-ДПМНЕ, најголем дел купен во 2014 година, вреди 11 милиони евра. Целокупниот имот, вклучувајќи ја и зградата на новото седиште на ВМРО-ДПМНЕ, е стекнат на легален начин со целокупна документација и во транспарентна постапка, согласно со позитивните законски нормативи кои што важат во Република Македонија. Седиштето на ВМРО-ДПМНЕ е изградено со јавно-приватно партнерство за кое беше распишан оглас. Целокупната изградба на овој објект беше на товар на инвеститорот. Темата од која што бега господин Чилегов е кога ќе биде вратено на граѓаните тоа што беше во минатото приграбено од СДСМ. Имотот кој СДСМ го наследи од Сојузот на комунисти беше создаван од парите на сите граѓани на Република Македонија.